Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески. Малку подоцна почнуваме со оглед на тоа дека ги собиравме последните информации кои што се однесуваат на денешната тема за која што разговараме, а е насловена како долу веќе која што може и да се испише. По однос на неа, хуманоста на граѓаните продолжува додека се бара одговорност за настраданите од невремето. Околу 5000 семејства од 12 населени места во Скопско се оштетени од невремето во саботата. Како што соопшти денеска државниот секретар во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, Бесир Јашари, стручни екипи се веќе на терен и вршат проценка на штетите за кои се уште не може да се каже колка ќе бидат. Известно е само дека нема да влијаат врз земјоделското производство, а луѓето навреме ќе бидат обештетени. Според Јашари, причина за последиците од поројниот дожд не се од водните канали, што тие, напомена, редовно се чистат не само од Министерството за земјоделство, туку и од Министерството за животна средина и просторно планирање. Секое министерство делува според утврдениот план и динамика во рамки на своите ингеренции. Причината за штетите не треба да се бара во каналската мрежа. Каналот на потекот од Газибаба кон Арачиново е исчистен и се чисти во континуитет. Очигледно врнежите биле огромни, што наведува на заклучокот дека нешто се случува и за тоа треба да се подготвуваме. Вчера излеговме на терен и почнавме со чистење на мртвиот добиток за да не се дозволи ширење на какви било зарази. Работат вкупно 11 екипи, 7 од Министерството за земјоделство и уште 4 од Агенцијата за храна и ветеринарство, нагласи Јашари. 02-60-91-924, 02-60-91-925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Овака. Хуманоста на граѓаните во Република Македонија секогаш е била на ниво. Мислам дека и сега. А што се однесува до одговорноста на оние кои стварно сами би требале да кажат дека се одговорни за некои работи, тоа кај нас не може се случи. Тоа е, не знам како мислам на именка. Mm-hmm. Кажам само еден пример. Овој директорот на Шабани, како се викаше, тој, Шабан Салиу. Тој, да, Шабан Салиу. Тој во разговорот со бившиот премиер, кога овој му бараше да истрати колку може пумпи, тој рече ти истратам 120. А тогаш и Тодоров и Грујевски нагласија која може ли повеќе. И тој почна да се смее, рече па може, може ке истратам, па до 150 ајде ке истратам. Тој пумпите да не ги чува за во Туршија, тие пумпи не треба да стоја таму. Сега гледам кај вас испишано е дека купени нови иде да таму стои нешто пумпи. Тие пумпи тој не би смеел никог. Значи, одговорността е негова. Исто така јас одговорността ја локирам во хидрометолошки завод. Не може тие да не знаат зошто зема фата. Не може да не знаат што може да се случи. Порано се палеа дека имаат најдобри овие инструменти за покажување и мерење на возукот, температурата, влажност и така натаму во Европа. Купени нови, добро, ајде тоа да бидеме свечни. Но значи, гледа дека тие не знаат да работат со нив. Одговорността ќе ве молам дали некој е случал дека од осамостанување на Македонија до ден денеска некој избегол и да каже ја се осеќам морална одговорност, да не зборуваме за кривична, морална одговорност и ве молам, си давам оставка. Тоа не може да се случи. Ви благодарам, пријатно. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден, Огнен. Сега да кажам за катастрофата што ја запати Република, односно главниот град на Скопје. Мислам дека одговорност мора да постои. Одговорност е кај локалната самуправа на град Скопје пред се. Од водните канали, кога се чистат? Тоа беше пред неколку години и дали се исчистија како што треба или не. Мислам дека ништо не е исчистено, а плюс и повторно тие беа натрупани со ѓубриште. Дали има атмосферска канализација, односно подземни цевки да се испумпува водата? Дали самовиците се замачкуваат така, а одводни атмосферски канализации не се прават воопшто под улици?
Е, голема причина е и тоа. Гледаме од изјавите на граѓаните во загрозените села. Вика, војската доаѓа, се шета тука или бараат ние лопати да им дадеме. Тоа е жалосно. Ова е срам. Наместо да вложува за панорамско тркало Коце Трајанов, требаше повеќе да вложува во инфраструктурата во овој дел од градот. Мислам дека Коце Трајанов и компанија подитно треба да се поднесат морални оставки, да ги нема, бидејќи ништо за град Скопје не направија, потрошија колкави пари за проектот Скопје 2004, е сега правда на критиката за Скопје 2014, бидејќи таму се фрлија огромни суми пари, а види што им се случи на граѓаните на Скопје. Срамно е ова. Да се засрамат, да се ги наведнат главите, ова е срам за владачката партија. Нека не прави сега груевски реклами и нека не се става над премиерот и над председателот, бидејќи не може тој да дава наредби кога не е во функција на премиери, на да му соби памет на премиери, на председател на државата. Коце Трајанов и компанија... Добро, ви благодарам за јавувањето, го кажавте веќе тоа, поздрав до вас. Подлекувајќи уште еднаш дека надлежните се максимално ангажирани, Јашари укаже и на потребата од зачувувањето на шумите, зашто, како што објасни, не е исто движењето на водите, кога по површината има дрва, со оглед дека корените абсорбираат дел од количините. Сега е битно да се проценат штетите. Резултатите од проценката ќе бидат доставени до бирото за судски вештачења, ќе се ревидираат пошто ќе следува и исплата на за уништените површини и добиток. Луѓето ќе ги добијат средствата, но за жал жртвите не можат да се вратат, подвлече државниот секретар Бесир Јашари. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Јас го гледав тој одговорот на господинот директорот, меѓутоа знаете што е таму трагично? Он не ги знае кај се каналите. Он не отишол таму на подрачите да ги види колку канали има. Таму има три канала. Едниот е кај Брњарци, другиот е Стајковци кон Билимбегово и третиот е од Инджиково кон Билимбегово. Тоа е на работа. Втора работа. Нека кажат сите, како се случи да водата прејде преку заобиколница? Зошто по коловозот на заобиколницата се разнесе водата, ако све е исправно направено? Каде се тие пропусти под заобиколницата? Од што се полнат Смилковските езера со вода? Да ги прашам, сите да кажат, тие случајците. И зошто покрај заобиколницата нема одводни канали кои ќе насочат водата надоле према каналите према Рачиново? Тоа е една работа. Втора работа. Дали после ланските водождови што паднаа горе во Тетово, кога се сорија тие природни бујици, некој се сети да помине Скопска Црна Гора да ги види со водолитите, затоа што имаме горе населени места и имаме реки што се спуштаат од Скопска Црна Гора кон градот, да не заборавиме. И една од тие реки е и реката Серава. Ја би сакал да ги прашам тие случајците, зошто реката Серава не се изли сега на овој дошт? Бидејќи, реонот Смилковци, реонот Радишани го дели една планина, тоа се Раштански Лозија, еден дел. Како се случи таму да има порој, а не се случи ваму да има? Знаете зашто? Затоа што овдека коритото на реката Серава е очистено. Па тоа корито ја прими водата. А зошто ваму се излеа водата, тоа нека кажат тие стручјаците што ги знаат кај се каналите. Точно е дека нема да има одговорност. Овие луѓе не осекат морална одговорност, затоа што ни ги интересуваат само парите. А доволно ќе беше само да ги поминаат тие суводолици што ги има над Страчинци, над Срешево, над Булачани и да констатираат што може утре да се случи. Ама ако има визија, како треба да се работи за напред. Меѓутоа, ако тие луѓе се интересуваат само за своите фотели, резултатот е ова. Жалост не, меѓутоа тоа е, таа е реалната слика. А хуманост на граѓаните ќе се ја покажат, сепак кризата ќе се надмине, ќе треба време, али тоа ќе помине. Меѓутоа, моралната одговорност никогаш нема да видиме на дело кај нашите одговорни личности. Толку пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав до тебе, Огне. Благодарам. И е сега за темава, хуманоста на граѓаните продолжува. Па добро, граѓаните секогаш биле хумани, но овие од власта, од која била власт, не биле никогаш хумани. Оние што, она што го украле, никогаш не покушале, не пробале малу да му дати на овие сега што страдаат,
со семејни трагедии, мислам жртви, опустошени куќи, дворови и така натаму. Но сакам да се вратам на еден предходен гледач. Ајде. На управата за метеоролошки добро работи, кои не знаат, не знаат, него немаат опрема. Немаат опрема. Јас бев така пред 6 години Америка, тие викаат за 2 сата ќе имат тешко невреме, затоа треба то и то да направите. Нашиот хидрометеоролошки завод утре кажува 60 степени, а тоа е 10. Кажува дош, тоа е немо сонце. Кажува сонце, а се истура дош. Значи, што сакам да кажам? Сакам да кажам дека место споменици и барок фасади да се опремат тие со времена опрема која ќе му пружат на народот време и простор со то каде да се приберат затоа што следуваат то што следуваат. Так, но добро. во случајов сите си го тргаат газот настрана и никој не е одговорен, не осеќа никаква одговорност, нити морална, а да не зборуваме за друга. Поздрав. Поздрав. Благодарам за јавувањето. Владата набави нови 1180 пумпи, од кои дел веќе се на терен. Останатите, како што ќе пристигнуваат, така ќе се ставаат во функција. Дирекцијата за заштита и спасување, односно ДЗС, до сега имаше околу 85 пумпи. Ова денес, како соопшти директорот на оваа институција, Шабан Салију. Најзагрозени подрачија се Стајковци, Ченто, Сингелич, Страшинци, Булачани, Виничец, Решево, Камник, Раштански пат и останатите. Освен ДЗС, на терен се и Министерствата за одбрана и за внатрешни работи, како и останатите субјекти кои можат да дадат одредена помош. Максимално се грижиме прво да ја санираме инфраструктурата, бидејќи имам урнато многу патишта, рече Салију. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Овде гледачка од Скопје. Поздрав до вас, повелете. Јас сум жител што преживеала поплава во 60-турата, меѓутоа тога се изале река. Не се излеа канали и без човечки жртви. Каде е одговорността, се прашувам сега, нели работи? Работат, луѓе имаат. Мојата ќерка делеше вчера хуманитарна помош по куки, зато не дозволуваат луѓето да го добијат сето оно што им е потребно. Каде оди ова човешка, не знам. То чувствувам со сите семејства, без разлика вера, нација, исповеда е. Тоа се изгубени човечки живот. Толку имам да кажам. Пријатно. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Кога станува збор за хуманитарната помош, најважното нешто што треба да се знае дека оние кои што се нај сериозно погодени од поплавите кои што се случија за време на поројното невреме, истите тие не можат да стигнат да бараат сами да земат од донациите и хуманитарните пакети кои што им се прават, затоа што постојано работат на исчистување на своите домови од поплавените простории и сфрлање на калта шутот и отпадот кои што дошле со наносите во невремето. Токму затоа ним, оние на кои најмногу и вистина им е потребно, ним треба директно и во домовите да им се однеси, ова се работи кои што и лично ги воочив на терен во текот на вчерашниот и денешниот ден. А добар ден, велам, кому повелете? Добар ден. Ве слушам, повелете. Ќе се обидам да појаснам некои работи на луѓето, за да му нешто појаснам, да ви кажам, затоа што слушам некои работи, на вистина не можам да ги сватам. Ајде. Првен, граѓаните треба да знаат, мислам луѓето воопште, дека човекот е играчка во рацете на природата. И да се обвинува некој сега зашто врнало, зашто не било така, зашто би имало сонце, како еден сега што вели, предполагаат, мислам, прогнозираат, доша сонце или обратно.
Во негде пред 62-3 години бев на некоја школа така што морав да изучувам метеорологијата. Па имам некој барем малце така основни познавања од метеорологијата, само молам доколку некој метеоролог навистина слуша да дај некој полно објаснение како и зошто се случува тој вакви работи. И сега ќе се обидам нешто да кажам. Видите, метеоролошката служба работи врз основа на подотоците од цел свет. Да се разбереме. Ако пратите метеоролошки извештаи од Србија, Бугарија, Грција, барем околните земји, ќе видите дека метеоролошките прогнози се исти. Нема разлика меѓу оние што прогнозираат во Македонија, мислам метеоролошката служба и оние во Србија, Хрватска и така натака. Исти се. Меѓутоа, што се случува се, да кажеме, на работа? Многу опасни се, кога во атмосферата настануваат некои депресии. Барем така ми се чини се викаше тоа, затоа што велам пред 62-3 години јас тоа го звучува, во кој депресии настануваат судар на фронтална облачност. Фронтална облачност, како воздушната маса е различита во температурата и во влажноста. Во такви случаеви, а јас такви случаеви паметувам не една, барем едно десетина. Добро, ќе ве замолам само да скратите, бидејќи зборувате за нешто од пред 62-3 години, од тогаш технологијата е напредната, па едно 1000%. Во ред. Ама вие не можете да го спорите тоа дека не е така. Јас не можам да го спорам, бидејќи немам познавање, но фактот дека 62 години се поминати од тогаш, тоа можам да го спорам. Добро, ако спорите наука, вие во ред. Ви кажав дека наука не оспорувам, бидејќи немам познавање од тоа, но од тогаш се поминати 62 години. Слушайте што кажувам, ако немате познавање, тогаш слушайте што кажувам. А па вие што кажувате, бидејќи се поминати 62 години од тогаш? Да продолжам, ако ми дозволите. Да, само скратете ве, молам, бидејќи не сте сам во емисијава. Да велам, во такви случаеви настануваат ситуации кај што има ненормално падавини од дожд. Добро, ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас и проверете што се случило во изминативе 62 години во метеорологијата. Колешката Христина Новевска токму на оваа тема зборува во Дневникот во 17 часот денеска, во низиниот текст таа вели вака. Наместо надлежните институции, Стружанец, кому метеорологијата му е хоби, го предвидел силното невреме кое пред неколку дена го зафати Скопје. Сериозноста на состојбата ја увидел неколку дена пред невремето и за неја информирал на својот Facebook профил. Ново предупредување Стружанецот дал 6 часа пред да почне да врне, а неговиот апел за внимателност бил пренесен преку струшки интернет портал. Нејасно остана дали управата за хидрометеоролошки работи не успеа да ја предвиди сериозноста на невремето и зошто не го предупреди населението да не излегува од дома бидејќи следат обилни врнежи. Изјава има и од таму токму во прилогот на колешката Новевска, кој ќе го погледнете во Дневникот во 17 часот. Добар ден, велам кому? Добар ден. Ве слушам, повелете. Вака. Се сложувам во едно со претходниот гледач. Дека тоа е природен феномен на природата и не може се предвиди. Тоа да. Но, во оваа држава, каде што имавме пред скоро време ребаланс на буџетот, само да се погледне дали има една ставка, секоја сериозна држава има во буџетот предвидено ставка за такви елементарни непогоди. И треба владата веднаш да реагира. Имено. Нели е срамотно да се очекува за ваква трагедија луѓето да донираат? Да, да донираат. Се собрале 80.000 евра или цирка 5 милиони денари. Прашувам, во Штип Роби донирал милион денари. А не се сеќавам, али вие ќе им помогнете, кој беше спонзорот за тркалото панорамско. Мислам дека некоја агенција беше, која што 18-20 милиони евра. Зошто таа Државна агенција беше? Од државата не се јави и да каже, слушайте, за ваква катастрофа јас донирам 20 милиони евра. А овој
да го него наречам, не знам како да го наречам, граноначалникот на Скопје. Тој, ако биде малку, малку да биде одговорен политичар и човек, пред се човек, не, политичар не може да биде, политичар тоа не доаѓа во предвид да биде одговорни. Само да требаш да кажеш, од денеска го сторнирам Панорамското тргало, 20 милиони евра даваме за помош на луѓето да се поправат. И трето, како не ги срам, имале 85 пумпи, сега набавиле. По смртта ќе тражиме сега 170 пумпи. Како не ги е срам, како немат некоја одговорност да малку размислат. Нели се толку се произаични, толку се прости што ги нема на крај свет. И сега се палат влата, набавила 170 пумпи. Држава, самостојна држава, за една непогода, кој што ташно не може да се спречи, не знам кој да е, да се спречи, нема пумпи основни, за да помогне во пробите моји. И помош се бара, помош ако не беа комшиите да ни дадат и Бугари и Србија, срамота. Срамота, пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Не заборавајте дека имаме и други соседи од околу. Најави дека постојано ќе бидат на терен се додека не се врати состојбата во нормала по улиците и во куќите. Помош досега има пристигнат од Бугарија, Србија, се најавува од Босна и Херцеговина и од други држави меѓу кои и Албанија. Тој информира дека имаат ангажирано тимови кои се потребни за работа со механизација и со пумпите кои се поставени во најважните точки. Во моментов има околу 250 возила, информација од 14 часот денеска, и механизација на дирекцијата и од одредени градежни фирми. Го активиравме механизмот за заштита и во Брисел и добивме можност за влегување во картите на Коперникус. Тоа се сателитски снимки каде ќе имаме прегледност во секоја куќа што се случило во поглед на штетата, рече Салију. Салију потенцира дека во моментот на терен се 276 вработени во ДЗС, распределени на 4 точки. Според него има координација меѓу институциите, а тоа е во постојана комуникација со министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски. Одговарајќи на новинарско прашање, Салију рече дека досега се починати вкупно 22 лица, а како исчезнати се водат 3 или 4 лица. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Е, па како прво и прво, несреќата се случи. Mm-hmm. Не беше предвидлива, никој не можеше да ја предвиди. Едноставно се истори од озгора и ете, 100 метри на квадратен, 100 литри на квадратен метар се случија во еден момент. И се случи голема поплава и се случи големо оштетување на цела на таа населба таму. Добре. А и на околината. Значи, тоа е то. Нема шо тука. После тоа, шо се случува сега? Сега се случува еден популизам. Јас денес на сите телевизии го видов само царот кај шо оди, кај шо шета, и кај шо му ветува на луѓето, онде ќе копниме канал, онде ќе испуштиме водата, онде ќе клавиме пумпа, онде ќе клавиме ова, онде ќе клавиме она. На Заев, донацијата со машини и со сите работи, на ние на телевизија не беше популизна, мислам, прикажана. Не треба да се популизира, него едноставно да се прикажи дека и некој друг учествува во таа работа. Во таа работа сме сите македонци, без разлика, не само македонци, македонски граѓани. Добро. Од сите сорти, се разбира. Борет. Без разлика, која националност или било што. Сите сме погодени од таа работа и нормално тоа треба да се санира. И сега, дали требало да има фонд за таа работа или не требало да има фонд за таа работа? Дали ова е инцидентно? И како треба да се решава? Јас мислам има совет таму, ете го, Салију е главен на тој советот, тој треба да каже како што е. Дали тој знае нешто или не знае нешто, е, то не можам да кажам. Добро, благодарам. Треба доди да си понавля може или пак да си приучи,
па да кажи некоја работа. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас и убав ден. ИГ од село Стајковци вчера околу 20 часот и 40 минути сам го пронашол телото на своето 12-годишно дете кое претходно беше пријавено за исчезнато во невремето, потврдија од Министерство за внатрешни работи. Телото на детето е пронајдено на последната постојка за автобусот 65 во населбата Сингелич. Детето заедно со својот дедо, таткото на ИГ, за време на поројниот дожд во саботата се возело во трактор. Околу 22 часот во близина на крстосница меѓу улиците 8 и 5 наишол голем воден бран кој го превртел тракторот. Водата почнала да го носи детето кон местото Попово Мало, од каде му се губи трагата. По извршената идентификација, по наредба на јавен обвинител, телото на детето е предадено на семејството. ДЖФ 18 пак вчера попладне во 18 часот ја пријавил за исчезната својата 16 месечна внука. Таткото и ќерката на 6 август околу 20 часот се движеле со возило во близина на обиколницата кај Смилковското езеро, кога на нив наишол голем воден бран. Како што велат од МВР, се преземаат мерки за пронаоѓање на детето, но до овој момент нема нови информации. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Вака, значи, само сега да бидам краток и да кажам. Повелете, ајде. Значи, ги знаеме сите ствари што се дешават, како врнеш и светла. Значи, да бидеме реални, отворете на интернет, може да најдете дека има веб-страни каде што може да се кладите против временската прогноза. Значи, временската прогноза в денешно време е много, много точна. Јас кога што одгледав тоа на МК во вестите која беа, значи не се ми спомна ни колку степени ќе биде во Скопје. Значи тотално се игнорираше, се збореше од околу, бла бла бла. Значи што ми е поентата? Гледајте out of the box малце. Значи пратете што се случува на социјалните мрежи. Вие иако социјалните мрежи станаат топ шоп за реклами и за глупости. Значи имате луѓе кои што кажуваат се шуто и боде се насели во Скопје, така? Значи прво тоа е многу лоша, сам не треба тоа се кажува, ама бидејќи се кажува во метро, значи тоа автоматски се гледа фактот дека имате 506.000 луѓе ново населени во Скопје, се направиа нови згради, така? Значи од 63-та година не е обновено ништо во врска со канализации, така? Mm-hmm. Каде оди тој смет? Значи не може да речете дека не може да мешаме политика. Значи едноставно не е битно која политичка партија на власт, никој не го направил тоа. Нити овие што се сега 10 години, нити тие претходни. Добро. Значи луѓе загина и тоа е стварно срамота. Значи едноставно гледате малку out of the box. Не може да кажете дека автопатот кој што го направиле покрај него не направиле канал и тоа да не биде проблем на политиката. Се околу нас е политика во денешно време. Добро. Се што се случува, затоа постојат овие емисии кај што ние збориме за нашиот револт. Така. Толку, фала ви, пријатно. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Водата во местата погодени од саботното невреме во Скопје е санитарно исправна за пиење, информира Центарот за санитарна контрола на ЈП Водовод и канализација Скопје, кој е задолжен за секојдневен мониторинг на водата за пиење од водоводниот систем на град Скопје, утврдување на незината санитарна исправност. Резултатите од сите теренски мерења од аспект на механичко загадување, односно маснотија, и концентрација на резидуалниот хлор во системот беа во рамките на максимално дозволените концентрации, а лабораториските испитувања покажаа физичко-хемиска и микробиолошка исправност, согласно правилникот за безбедност на водата за пиење. Дали имаме друг гледач на линија? Ало, добар ден. Бе слушам, повелете. Многу убави беа сликани. Леле, колку се убави. Него да ви кажам, ме интересира да проверете дали е ова точно на една моја комшика, внукот е тој што од Паланка, детето што му отврна. Денеска му барале 7.000 од сандук. 7.000 денари од сандук. Тие 7.000 денари ги спомнуваат по социјалните мрежи дека се бараат за мијење на починатите тела за деконтаминација. Е, така. И овај, каде се тие 450 милиона? Ние штрајкувавме таму вечерта, ке ни испопепа, со тенкови ни донесува, не изгмечија таму, не клоцаа во ногите, каде се тие пари дјубриња едни да ги извадат, да дадат на луѓето испод црка, каде се каналите да ги исчистат, да ги исчисте нешто, како не му е срам, па се сликаат, па покажуваат телефоните, зборуваат се. Безобразни ни едни. И не, политика, тој предходниот ке кажува политика, мешаме, не политика. Сега се на власт и сега треба да кажат овие што е тоа. А не тие како што биле, тие како што биле, затоа паднале, па сега овие треба за 10 години да станат. А не да ми врта таму, жена пар го затворија, не знам таму ке града тркало. Каде се парите? Каде се? Ке крадат и ке глума тука. Тој ќе мафта само новиот премиер ко така со главата, другиот ќе рипа, уште е премиерот, што во кој својство он оди ко лидер на партија да се прави поголем од сите. Него на луѓето треба да се помогне хитно, парите да ги извадат 450 милиона.
што ги зема, каде се? Безобразни едни. Ви така, ви благодарам за јавувањето. Мора да прекинеме бидејќи е крајот на емисијата. Од четврток попладне и в петок повторно се најавува невреме со пороен дожд, грмежи, силни електрични празнења и силен ветер. УХМР информира дека в четврток попладне и в петок Македонија ќе биде под влијание на влажна и студена воздушна маса од север која ќе предизвика пороен дожд, грмежи, силни електрични празнења и силен ветер. Локално процесите ќе бидат изразени во форма на невреме. В петок преку денот ќе дува засилен до силен северен ветер кој наместа ќе достигнува брзина и над 90 км на час и ќе предизвика значи пад на температурата на воздухот. За време на викендот ќе преовладува стабилно и посвежо време. Пунктовите за донации работат сите без разлика на тоа што читате по социјалните мрежи. Пријатно.